Устојбата како што беше ова година, како што имавме високи температури, значително се зголемија и бројот на пожарите. Вкупно за ова година од 1.1. до 1.1. 2017 година до 31.10. имаме негде 129 пожари, односно интервенции, од кои се мисли на отворен простор имаме 85 пожари, на објекти 29 пожари и на патнички моторни возила 9. Запалени контейнери во градот имаме 2 пожара. Самиот факт говори дека од минатите години имавме значително поголем број на пожари, но со брзата интервенција на нашите вработени од територијалната противопожарна единица и теренското возило кое го имаме марка Тојота, не дозволивме на нашиот регион да се прошират пожари со поголем или катастрофален размер. Така да имавме пожари, меѓутоа со помал карактер и со незначителна материјална штета. Кои се главните причини за пожарите? Па секогаш јас би ги издвоил пожарите на отворен простор, секогаш тоа е човекот како фактор, причинител за настанување на пожарите. Како човекот? Од неговото невнимание, незнаење, фрлање од пушуци цигари, па и може и намерно палење. Во каква опрема или со каква опрема работи единицата? Дали сте доволно опремени за да може да се справите со предизвиците? Видите, ние како единица бројме 13 вработени, од кои што сите се стручно способени за вршење на оваа дејност и располагаме со доволен број на возила. Располагаме со 3 противпожарни возила, од кои имаме 2 ФАПА цистерни, носиво со 8 тона вода, едно техничко возило марка Денис, кое што исклучиво е наменето за интервенција при сообраќајни несреќи, извлекување на повредени лица при сообраќајни несреќи. За жал, ова година ни се зголеми бројот исто така на овие интервенции, имаме 9 такви интервенции на сообраќајни возила. Но сепак ќе кажам, тоа возило ни е донација од операција Флориан, кој што луѓето од Англија ни го подарија, и комплет, значи техничко возило со макази за сечење, моторче, скали, значи комплетно возило за действување на сообраќајни несреќи. И ни извршија обука тука 2 недели со моите вработени, така да сите се остручени и способени за действување во таков момент. Каква е соработката на противпожарната единица Неготино со останатите противпожарни единици од регионот пред себе и со Кавадарци? Соработка секогаш имало, има и ќе има. Пред се таа соработка се гледа во взаемното одействување при појава на пожар, ако имаме потреба, например, немаме доволно сили или средства, се зборам за урбани средини, ако имаме пожари на објекти, тогаш ние бараме помош и од Кавадарци, а и обратно, и Кавадарци од нас, ево, ова година имаме на 3 пати дадено помош во Кавадарци, што не значи дека и ние не бараме од нив, меѓутоа имаме добра соработка и со едната, и со другата единица, меѓутоа и со другите останати единици, ако има потреба, го оповестуваме градоначалникот, градоначалникот е тие кои што дава виза за надвор од нашата територија. Меѓутоа, кога има такви работи, никогаш не се забранува. Никогаш не се забранува. Значи, пожарот, ние како пожар не го тартираме дека пожар само на наш район, често пати се десуе, имаме пожар покрај стоби, околу стоби, меѓутоа тоа подраќе припаѓа под кавдаречки дел. Меѓутоа, ние сме на автопат тука близу и не гледаме Много е побрза интервенцијата. Ако не го изгасниме секој пожар навремено, у почеткот, меѓутоа, знае тој да се прошири и ќе зафати не само нивна територија, туку и нашите и соседната територија. Каква е соработката со Обштинскиот противпожарен сојуз? Има ли некакви активности во овој дел? Видите, Обштинскиот противпожарен сојуз, тоа е здружение на граѓани, кое што делува на доброволна база. Нашиот Обштински противпожарен сојуз има председател, секретар и членови на управен одбор.
За да постои еден општински предпожарен сојуз, мора да има две, најмалку две доброволни противпожарни друштва, кои што ние ги имаме регистрирано кај нас и активно делуваат за време на летниот период. Едно од поактивните такви противпожарни друштва е доброволното противпожарно друштво од Демеркапија, кое што имаме возило таму, имаме обучено луѓе, доброволци, и тие летниот период многу ни помагаат во делот на гасење на пожар. Че правам напори, че се бориме да можеме таму да го опремиме тоа друштво уште повеќе и со, ако треба, со друго возило. Имам сознание таму од тамошниот командер на тоа доброволно противпожарно друштво, дека имало донација човек кој што сакал да донира противпожарно возило и комплет со опрема. Така да преостанува пред нас да го видиме времето, а наше е да представува да направиме една обука на тие членови со тие друштва и со таа опрема, така да ги комплетираме тие работи, да секој еден биде обучен за оваа струка. Иначе се знае во пожарникарството, секој еден мора да е запознат со опремата за гасење, со средствата за гасење и да е лекарски здрав, психофизички способен да утре делува на самото лице место на пожарот. Доколку не ги исполнува тие услови, пожарот не бира дали голем, мал, среден или знае, не знае, може лесно да погине во пожар. Другата соработка исто така, ние секоја година активност на Обштинскиот противпожарен сојуз преку Републичкиот противпожарен сојуз организираме обштински, регионални и републички квиз надпревари. Ние минатата недела спроведовме обштински квиз надпревари, така сега на 21-ви сме домачини на регионалниот квиз надпревар, кој ќе се одржи кај нас во Неготино. Тука ќе учествуваат 7 града, значи 7 региона. И сите тие ќе се надпреваруваат. Првиот кој ќе го изведе, кој ќе добие прво место, се надпреварува на републичко такмичење. Ние лани бевме и државни првци на републичко ниво, кај што исто така бевме и домачини. Значи, соработката едноставно и со противпожарната единица и Обштинскиот ПП сојуз има одлична соработка. Така, започна грејната сезона. Што е она на што најмногу треба да внимаваат граѓаните? Секако пред грејната сезона мора да бидат чисти оджаците. Меѓутоа, каде се греши и кои се причините за пожари? Па еве, на крајот би додал еден апел, едно сообщение до граѓаните, на населението, на Неготино, Кавадарци и пошироко. Со оглед дека настапува грејната сезона, необходно е прво секое домаќинство, секој организација, фирма треба да си изврши чистење на своите оджаци, своите димоводни канали, ги доведе во уредена состојба, како не би имал понатаму проблем со грејењето, односно до запалување на самите саджи. Ова го велам због тоа што необходно е да се чистат оджаците најмалку барем два пати по завршувањето на сезоната пролетта и по отпочнувањето на грејната сезона есента. Зошто го велам треба два пати да се чисти? Затоа што летниот период, ние кога не грееме, кроз текот на времето од ветер, од дошт, од невреме, може да дојде до паѓање на малтер, на саджи, разни пилци нели прават садалки со дрва, трева и така да може да дојде до затнување на самиот оджак. И ние ако не го провериме есента, може да дојдеме до запалување, да не дојде до запалување на оджакот. Исто така оджакот непожелно е да се чисти зимно време. Затоа што имав пример, човек насред зиму се качал да го чисти оджакот од замрзнати чермиди, од снег. Човекот се клиза, паѓа доле и за среќа едва и го спасија, меѓутоа до ден денес човекот е така повреден. Значи, кога е суво, кога е топло, тоа се врши работа. Иначе, кога е мокро или кога имаме влага, мраз, снег, не се чиста оджак. Друго, исто така, проверка на електричната инсталација, каблови, продолжни каблови, осигурачи, штекери, прекидачи, се што е неисправно да се замене со ново или да се поправи. Ние сведоцме денеска со сите овие продолжни каблови, кои што имаме приклучено, повише приклучуци на еден продолжен кабел.
Меѓу тоа не знаеме од кај од каде е набавен и се и колку е исправен со мала отпорност на електричната енергија, а повише приклучуци, значи не може да издржи и тој во еден момент може да се стопе и покрај тепихот, тепистон и може да настане пожар. Необходно е на еден штекер најмногу до два приклучуци да се приклучат, затоа што да биеме по-безбедни. Исто така треба да се обрне внимание на електричните апарати, електричните шпорети, грејалици, решоа, пегли, клима уреди. Исто така кои не се користат импровизирани грејалици, просторијата кај што ги затоплуваме. Не е само за да направиме затоплување, меѓутоа да видиме дали се тие исправни после то неговото користење, било да е грејалица, решоа, пегла, обавезно да се исклуче или кога испаѓаме од дома, обавезно да го исклучиме од штекер, да сме сигурни начисто. Фирмите, организациите кои што располагат со парни котлови, ние со инспекторката одиме по фирмите, по организациите, даваме предупредување, превентивен дел, значи, сите оние кои што имат ложишта на парни котлови, треба парниот котел да е во посебна просторија, да е очистен и да е, се знае само котелот, грејното тело. Додатни елементи. Имавме пример на едно место, околу котел, наслагано хартија. Хартија, зошто ти е воа на котлар, но викаме, тоа е вика за да го подпалувам на собајле. Меѓутоа, тоа треба да е одвоено од друга просторија, да се е чисто. Значи, мрсни крпи околу него, пролејани течности, нафта, сето тоа треба да е чисто околу котелот. За време на печење ракија, исто така сега сме есен, се уште се пече ракија, необходно е казанот ложишто да е сместен во посебна просторија, казарница одвоена од други помошни простории, шупи, гаражи, простор, околу казан да е секогаш чисто и приступачно. Значи, не чести причини имаме настанување на пожари и од искри околу ложишто тука, околу казанот. Во селски средини, каде што се одгледуваат стока, се користат слама, сено, а знаеме дека тамо за нахранување на стоката во посебни простори се користе, складираме слама, джонче, сено и друг материјал. Сите оние кои што влегуваат, кои што земат од тоа, не треба да влегуваат со запалена цигара или отворен пламен, кибрет, осветлување, многу пати имаме и неосветлени такви објекти, меѓутоа за да осветле, за да влезе, да зема, употребува кибрет било што друго. Значи, при такви работи, при влегување, сите тие треба да ги елиминираме, за да не дојде до пожар. Со преземање на сите нагоре наведени превентивни мерки, самите би се заштитили од пожар, околината, околу себе, а че немаме и материјални штети.